секое дете треба да има здраво семејство. Во услови кога децата мора да бидат сместени во институција, тие се лишени од едно од своите основни права. Ниту една институција не може да пружи таква грижа и љубов за едно дете како што може едно семејство. Од овие причини Министерството за труд и социјална политика започна со промовирање на проектот „На секое дете му е потребно семејство“. Една од формите за сместување на деца без родителска грижа е формата сместување во дом или згрижувачко семејство. Основната цел на овој проект е развивање на мрежата на згрижувачки семејства во Републиката и зголемување на интересот кај граѓаните за ваква форма на згрижување. Оваа форма на згрижување се смета, значи, после посвојувањето за најдоброто решение за сместување на децата без родители и родителска грижа, бидејќи со ваквата форма се обезбедува правилен психофизички развој на децата, кои што тие едноставно не се виновни зошто се нашле во една таква состојба и за да можат да ја почувствуваат семејната средина и семејното опкружување. Целта е зголемувањето на интересот кај граѓаните за згрижување на деца. Во оваа насока е зголемена и паричната надомест за семејствата кои ќе згрижат деца. Овој паричен надоместок од јуни 2015 година е покачен за 25% и во моментот изнесува меѓу 8165 денари и 10.625 денари. Како друга поволност која што Министерството за труд и социјална политика ја нуди на згрижувачите е тоа што лицата кои што со своите навршени 62 години старост не успеале да остварат пензија, а континуирано кај себе имаат дете кое што го згрижиле или лице кое што го згрижиле во рок од 5 години, во тој случај Центарот за социјална работа на овие лица им исплаќа паричен надоместок до крајот на својот живот, а во моментот тој паричен надоместок изнесува 8000 денари. Преку оваа форма на згрижување, Министерството преку Центарот за социјални работи им нуди на лицата кои ќе згрижат деца или на лицата кои од одредени причини не можат да престојуваат во своето семејство, им нуди поддршка од страна на стручните лица од центрите и паричен надомест за сместување и згрижување на децата.